Се уште нема договор за откупната цена на пченицата. Од групацијата на пекарско-мелничарската индустрија остануваат на барањата и револтот дека нема да го откупат годинашниот труд на лебното жито. Нема да откупуваме по производна, туку по пазарна цена, дефинирана според берзите во обкружувањето. Самите производители се доведени во заблуда, а тоа е дека разликата меѓу производната и пазарната цена треба да ја платиме ние мелничарите, што е економски неоправдано поради лошата економска состојба во која се наоѓаме. Македонскиот пазар е преплавен со ефтино српско брашно поради што и да ја откупиме пченицата, нема на колку да го продадеме брашното. Ние бараме конкурентни цени да направиме конкурентен производ. Ние се уште ги немаме добиено берзанските цени, конкретно од Србија или Новосадската берза, и од зависност од квалитетот ќе утврдиме цената, но не прифаќаме препорачани цени. Вели Николчо Георгиев, председател на групацијата на мелничко-пекарската индустрија при Стопанската комора на Македонија. Од Асоциацијата на земјоделци со конкретен став околу откупната цена на пченицата, пресмета производната цена е 12 денари. Основно е да цената на житото не биде пониска од 12 денари. Тоа е минимална цена, нормално за повисока се слагаме. Меѓутоа, основната работа е таа да ние ќе бараме минимум 12 денара да биде откупната цена платена 12 денара од страна на мелничарите. Испод 12 денара нема ништо. Министерот за земјоделство очекува постигнување на договор, но се според законот, бидејќи се должни да ги следат производните цени, пошто ќе ја објават и цената на чинење. Министерството внимателно ја следи состојбата, министерството ќе ги објави она што по закон е надлежно да го следи преку единствениот пазарен информативен земјоделски пазарен информативен систем и преку ФАДАНОТ ние сме надлежни да следиме производствената цена на сите земјоделски производи. Тоа им го кажавме и на откупувачите и на производителите и сметам дека најде на едно одобрување дека министерството кое ќе ги имаме од системот сите пресметки ќе ги објави цената на чинење, значи производната цена. Но секако дека во наредниот период ќе бидеме тука да заедно со сите засегнати страни носиме и доколку се потребни нови и дополнителни мерки и политики. Од годинашната реколта кај лебното жито се очекува добар род и приноси над просечните, кои се движат од 3500 до 5000 килограми од хектар.